Во завршна фаза се комуналните активности на улицата Славонска Пожега во Штипската населба Пребек. Овде комплетно беше променета водоводната мрежа, а утре следува асфалтирањето. Поради чести дефеци на улица Славонска Пожега и Скоевска, реалното препятие Исар Штип реши да ја реконструира главната водоводна линија со разни профили, каде вкупната должина е 550 метри на улица Скоевска и улица Славонска Пожега и вкупната инвестиционна вредност е 2,3 милиони денари. Жителите кои со години чекаа на оваа активност денес беа очигледно расположени за разговор. Овај потек ја го оценуваме како добра, значи солиден ќе биде. Ја мислам дека солидно ќе се направи тоа и оваа улица сметаме дека еден ден нема повеќе такви, ова, и да има крпеници и така. Убаво е. После колку време? Па, после колку време може да има 7-8 месеци. Освен оваа улица, градоначалникот на Штип Иван Јорданов денес идентични активности најави и на многу други улици во Штип. Наша цел и обврска е да овозможиме поголема функционалност на институциите, на изведувачите, за да можеме подобро, побрзо и поквалитетно да ги изведуваме сите градежни активности кои што планираме и во наредниот период да ги реализираме. Нема да застанеме овде, во најава се уште неколку улици кои што во наредните денови и недели ќе ги асфалтираме и ќе ги ставиме во функција.